Додека руските сили напаѓаат на суверена територија на Украина, соседна Молдавија е фатена во крстен оган. На почетокот имаше неколку кршења на нашиот воздушен простор. За жал имаше дури и некои остатоци од проектилите што паднаа на наша територија. Но молдавскиот министер за обрана Анатолий Носати и други врвни воени лидери изјавија за Гласот на Америка дека и покрај војната што беснее на исток, најнепосредно безбедносно прашање е веќе во самите граници на Молдавија. Најголемата заќана доаѓа од Трансинстрија и руските елементи кои се таму. Одделен со реката Днестар, Трансинстрија е сепаратистички регион подржан од Русија. Околу 1500 руски војници се уште се стационирани таму. Наидовме на некој додека ја поминуваат реката. За наша безбедност и да се спречи нова тензична средба со руските војници, молдавските погранични припадници од страната на Трансинстрија го придружуваа Гласот на Америка без инциденти додека ја преминавме реката во правец на Кишињев. Русија вети дека ќе ги повлече своите трупи од Молдавија со меѓународни договори подпишани во 1994 и 1999. Но Москва никогаш не ги исполни своите ветувања. This is a big security issue. We have those troops. Ова е голем безбедносен проблем. Тие трупи се на наша територија и имаме војна близу до нашите граници. Безбедносната ситуација е многу кревка во Молдавија. Безбедносните предизвици доаѓаат откако Европската комисија на 8 ноември препорача отварање преговори за Молдавија и Украина за пристапување во Европската унија. Кишињев вели дека додека Москва го користи својот воен арсенал за да го нападне Киев, Кремљ користи секоја можност за да ги уништи западните аспирации на Молдавија. Тензиите меѓу Русија и Молдавија вртогваво се зголемија. Во текот на летото, Кишињев протера 45 дипломати и персонал од руската амбасада за, како што рече, непријателски действија. А Молдавија постојано ја обвинуваше Русија за хибридно војување. It's not about accusation. We can feel the effects. Не се работи за обвинување. Ние ги чувствуваме ефектите од оваа хибридна војна секој ден. Во текот на зимата го прекинаа снабдувањето со газ, кога ја бомбардираа критичната инфраструктура на Украина. Тоа е директно поврзано со нашата инфраструктура. Министерот за внатрешни работи на Молдавија Адриан Ефрос вели дека станува збори за нарушување на нивниот информативен простор. They make this hybrid war more intense. Тие ја прават оваа хибридна војна поинтензивна, со повеќе дезинформација и со повеќе сајбер напади. Се обидуваат да направат тензија меѓу различни региони на Молдавија. Некои молдавци, особено оние кои имаат врски со Украина, вела дека ја издржала енергетската криза и зголемената инфлација минатата зима како знак за поддршка на Украина. Беше поскапо, но подобро е да се плати повеќе пари за газ отколку да се плати на криминален режим што убива луѓе. Но во земја каде што Русија историски имала влијание, не сите се согласуваат со новиот став на Молдавија. So people here support your reforms. За жал, општеството се уште е поделено. Амбасадорот на САД во Молдавија, Кент Лонгстон, вели дека Молдавија доживува историска пресвртница. If you think about all of the countries around... Ако ги анализирате сите земји околу Молдавија, сите тие земји се приклучуваат на НАТО, влегува во Европската унија. Молдавија некако го пропушти возот. Тие видат дека сега поминува и мислат дека ова е нивна шанса. Молдавија сега се смета за фаворит за членство во Европската унија, а преговорите се очекува да започнат наскоро.